Во текот на изминатото деноноќие, според статистиката на секторот за внатрешни работи Тетово по однос на забраната за движење, евидентирано е дека едно лице во Тетово не ја почитувало забраната за движење. Земени му се податоци и ќе следува соодветен поднесок за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Во изминатото деноноќие на 18 лица во Тетово издадени им се решенија за изолација, а 5 лица, од кои 4 во Тетово и 1 во Гостивар, подпишали изјави за самоизолација. Во билтенот на СВР Тетово информации за физички напади и приведување во текот на вчерашниот ден. 83-годишен тетовец пријавил дека во заедничкиот стан во кој живееле, физички бил нападнат од неговиот 60-годишен син. Пријавениот е лишен од слобода и задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто ќе следува соодветен поднесок. 22-годишникот тетовски Челопек пак пријавил дека бил физички нападнат од неговиот 26-годишен сосед. На нападот му предходела меѓусебна вербална расправија околу паркирање на возилата. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот, а лицето ќе се соочи со поднесок. Од полицијата информираат и за 20-годишен гостиварец кој бил приведен, бидејќи одбил да се легитимира и почнал да бега, но набрзо бил пронајден. Тој е задржан во полициската станица Гостивар за расчистување на случајот.